Почитувани гледачи, добар ден, добре дојдовте во емисијата Очи во очи на телевизија 24 со мене и со Мухич. Кога станува збор за она за што би зборувале, барем по однос на политички план се чини дека имаме релативно затишје, така да оставиме, односно да ги оставиме политичарите со нивните преговори, па кога ќе дојде време и да разговараме за тоа, во исто време пакете да ги оставиме и сите оние од избирачките одбори во Државната изборна комисија да се радуваат на 100% повисокиот надоместок, кој, ете, го добија, токму со одлука на Државната изборна комисија, а ние да се позанимаваме со нешто е нашата реалност и со оглед на тоа дека треба конкретно да се позанимаваме и оние кои се родители, но и кои се баби, дедовци или се едно не се, за младите идните генерации. Имено, темата е, која е веќе видите во некоја од следните секунди, е, а веќе дали треба да почне наставата во училиштата од 1. Септември, е се поблиску, а пак и министерот за образование Арбер Адеми изјави, прочеми, ако ги следевте вестите, и ја слушнавте неговата изјава во телевизија 24, дека е веќе изготвен нов предлог план за тоа како ќе се одвива учебната 2020-2021 година, но не прецизира како, во смисла дали ќе има комбиниран пристап, физичко присуство, онлайн настава и слично, иако вели дека ќе се изнајдат секако до 1. Септември со одветни решенија. Колку всушност мислите дека едно се јасно потребите, друго се желбите, колку може сите тие протоколи во училиштата да се спроведат? Согласно токму протоколите, согласно безбедносно за учениците, во исто време од УНИЦЕВ, да речеме, укажуваат на тоа дека секако децата би требало да се вратат во училиште, оти ќе се уназадат, но од друга страна пак еве примерите во Германија, која имаше токму комбиниран пристап за среќа, значи поделена во групи, за среќа велам, затоа што еве училиштата се затворени по неколку дневна настава, но токму за среќа така што само оние групи кои биле ќе мораат да применат и карантин, самоизолација. Слично е и во Израел, така да и таму пак искуствата не поминаа добро. Дали е се уште прерано? Повторно велам, потребите и желбите, апсолутно потребите и необходноста не само од едукација како физичко присуство, образование туку и тој социјален момент се дефинитивно неспоредливи, односно загубата од отсутството на тие елементи, но во исто време еве ризикот од пандемијата, еве и во регионот повторно бројките се зголемуваат. Есента доаѓа, сценаријата, па вклучително и од Светската здравствена организација не се баш најповолни. Така да, навистина, и деликатно прашањето, но ајде затоа да слушнеме што мислите вие. Имаше и некои анкети околу родителите. За најголем дел од родителите, ете, најдобро е наставата да е комбинирана со физичко присуство, но и онлайн. Колку ете, пак, е тоа добро, во смисла, иако имате комбинирано присуство, скратени часови, 20 минути и слично, ако влезе вирусот, влегол, како и да е. Но добро, да го слушнеме вашето мислење и да почнеме токму затоа и што оваа емисија е и пократка од емисијата во тек. Добар ден за првиот гледач, повелете. Добар ден. Ве поздравувам, добре дојдов. Поздрав за тоа ми со телевизија 24. Благодарам, повелете. Ова тема е добро што ја поставите, затоа што многу родители во Република Северна Македонија се размислуваат околу овие сите ставови на Министерството за образование и комисијата за заразни болести, какви се препораки ќе дадат за да можат децата да тргнат во школу. Скоро сите се за децата да тргнат во школу. Ја ќе ви кажам една проста причина. Ако веќе големите можат да учат онлайн, како ќе учат првачинат? Тука е проблемот голем. Јасно. Затоа, јас сум сигурен дека школите има доволен простор за да ги распределат децата, за да стават редари во секој поглед да се грижат околу тоа расстојанието, сепак дистанцата на децата, затоа што не може вечето деца да седат дома. Губат од квалитетот, од квантитетот губат на образованието. Тука е битно, затоа сите родители во Република Македонија
се борат да има физички пристап на школувањето. Не само онлайн. Онлайн е друга, али физичкиот пристап. Сега преведете, јас искрено ви гадам. Јас не знам како ќе види за градинките. Таму е уште по-лошо. Таму се малечки деца. Таму се барем големи во основните средните школи. А ќе може на некој начин да се изнајди начин и модус како да биде. А тоа што покажува комбинирано онлайн или кратени часови, искрено ви гадам, тука нема да вроди голем плод, затоа што треба да се ориентираме на една позиција како ќе се ги определи мерките Комисија за заразни болести, така треба да се понашаат во основните и средните школи. Со тоа што јас се надевам дека тука најголемите стручници во Република Македонија ќе кажат како треба да се проведува тоа образование. Ви благодарам многу. Ви благодарам и вам за јавувањето, ве поздравувам, а го поздравувам и следниот гледач. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете, да. Вака се, значи, како ќе би... Да не се стигматизираат децата. Да не некој се искашлал па земало да го изолира. Разбираш? Да го отсрнуваат кога отсрнуваат. Ако некој настинал, ако кашла, па ќе почне да го изолира. Тоа ќе има голем психолошки страдања. Ако значи може да има, може тие што прележале, што правиме со нив, имали имунитет. Ова што викаат дека децата се многу отпорни. Како тоа во Холандија? Значи е дозволено да се дружат, да се движат и во градинки, и све, и во школи, нема никој. Значи да се користат странските искуства. Никако тоа сами да ние да бидеме први да измисловаме. Понатаму во интернатите. Во интернатите треба да се види, како ќе биде, колку деца во соба, четворица, двајца, не знам како тоа ќе биде. Јасно. И да се и да ти кажам исто што е многу важно за младите, треба да се види и трогата. Дали и трогата исто го намалуваме тетот. Да се прати, да се види што се прави, како се прави, во градовите надвор, во парку, седат и пушат цигари. Мислам, цигари марихуана, такво нещо. Значи тоа воспитачите треба да излегуваат. Треба да се види другите пороци, да не се запоставаат за сметка на короната. И како тоа короната Исус знае дека ќе се појача, кој тоа го знае дека ќе се појача? Сорос, Бил Гейтс, кој да го речат? Обама, дај да ги видиме, светска заедност. Ако ништо не прават, да ги тужиме. Ние се сумневаат како се вика порталите на Балкан, Скорчица, Балкан и по што ти ја знам, доктори на науки, магистри, не магистри, ова Нобеловци, викаат дека тоа е измислено. Да видиме кој го измислил. Гарантира човекот врвот на науката, епидемиолог, дека ова е измислено, комбинирано со сида, не знам што вештачки. Па дај да видиме да ги тужиме тие за кој ни врши геноцид на човек. Така, да ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Битно е секако во тој образовен сегмент да се земе предвиди моментот, особено пак во Скопје, на превоз на учениците за средното, за средно училиште, мислам пред се. Значи, најчесто патуваат со градски превоз. И тука, дополнително, и тој момент треба да се земе предвид. Нека беспрекорно функционираат протоколите, а не може да функционираат беспрекорно, ти секој училиште си е за себе, и по број на деца, и да не должиме, јасно вие. А независно од тоа, во градскиот превоз, велам, ако се функционира во училиштата, што вреди ако таму пак не функционира? А и тој дел е клучен во овој сегмент на образованието. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве поздравувам, повелете. Благодарам. Моето размислување е следното. Ја ми се дека треба децата да одат на училиште. Не е исто да се гледа со наставникот очи во очи, да го впие оно што ќе му го пренесе наставникот, што ќе го чуе од наставникот. Не е исто и оно што преку значи, медиумите ќе го прати, ќе ја прати наставата. Моето размислување е, ја дори пред икс време скоро, преку вашата телевизија, го реков и следното. Дека децата да учат значи поедно во клупа, да бидат значи заради просторот во две смени и сек дека што може значи да наставата се одведува во училиштата. Те сега се спомна и тоа дека проблем ќе биде и при патување овој движењето во автобуси слично. Сите сме должни независно од возраста да носиме маски. Тие деца кога одат на училиште, значи кога се во автобус,
Апсолутно треба да носат маски. Ако седат во, значи, во една клупа седи детето, нема потреба да ја држи маската. Кога ќе биде, значи, звончето звони за пауза, тоа ќе се стави маската, со маската ќе се движи. Значи, да не речам 100%, ама сигурно 80 до 90% ќе биде заштитено детето. Јасно, значи, само ние, родителите, можеме децата да ги натераме, значи, да учат совесно, да се однесуваат совесно, и на тој начин да си го заштитат и своето здравје, здравјето на другарчето до него, здравјето на родителот, затоа што тие кога се вратат од школа не се знае што може да донесат дома. Значи, фактички, ова е голема палета на предпазливост. И затоа треба сите да бидеме паметни, да ги почитуваме упатствата од страна на здравствената комисија која ни добро ни укажува и го прифаќа нашето, значи, однесување. Значи, и треба само така, пошто е кратко времето, сега ќе се кажам само поздрав. Благодарам. Значи... Да, ви благодарам, поздрав и до вас. Да, ете, апсолутно се согласувам и мислам и сите вие. Мора да се размислува и од таа насока. Едно се протоколите, но друго е нивната примена. И во училиштата, но еве и во градскиот превоз, поднос на носењето на маски, но и се она што се препорачува и таа физичка дистанца и слично. Одиме со следниот гледач. Добар ден, поведете. Добар ден. Поздрав. До вас, поведете. Дали се слушаме? Да, поведете. Да, да. Во програма сте, да, поведете. Наставник во одделенска настава од Прилеп се ово. А, така. Ете, одлично да ги слушнеме и вашите искуства и мислење. Да, во тек се, значи, сите подготовки за почеток на новата година, учебна, и недвосмислено, недвојбено сум за почеток на новата учебна година. Зошто? Јас точно работам со ученици, прекинат во март месец, со второ одделенци. Така, 10 март беше прекинат. Да, да. Сега ќе биде трето одделение и баш прекинавме во период кога тие се писменуваа, кога учеа да пишуваат и да читаат. Ниту еден модел не може да го замени физичкото присуство на учениците во училишните клуби и следењето на наставата таму. Иако во едни поинакви услови, во време на пандемија, јас би упатил еден апел до сите родители, посебно родителите на оваа помала возрастна група на ученици, психички да ги спремат учениците за почеток на новата учебна година, за тоа како треба и учениците да се прилагодат на протоколите. Ние сме тука наставниците најмногу да им помогнеме во тоа. Так. Не е мала работа 7 месеци еден ученик од второ, трето одделение да е надвор од училишните клупи. Затоа и родителите ни требаат во овој период кога и семејството и родителот треба да е делот, клучен делот воспитно-образовниот процес. Инаку, еве, не најдовме до сеја платформа за некое далечинско учење. Тоа е по моје мислење на слабост, но да внимава Министерството да во иднина и тој модел го разработува, бидејќи не знаеме какви ќе бидат потребите. Така, ви благодарам многу за јавувањето и ете тоа што ги споделивте вашите искуства. Укажавте токму на оние клучни работи, а тоа ете и платформата да се развива за онлайн настава, со оглед на тоа што покажа доста слабости. Секако ете, тоа е нормално, ова ситуација дојде ненајавено, непредвидено, немавме искуство со тоа. Но и во исто време, оној битен момент за таа психолошка подршка, особено во сферата на основните училишта од најмалите, која мора да дојде и од родителите, но да сметаат на тоа и наставниците, оти секако ќе биде најпотребна. Велам за оние најмалите од прво оделение, па барем мете тие неколку оделенија погорни. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ве поздравувам, повелете. Па ја би вака да размислуваме рационално, да не измислуваме топла вода. Да, да. Мислам дека оваа фама околу почетокот на школската година наметна родители кои не сакаат додатна работа. Аха, аха. Еве, ја ќе ви кажам зошто. Ништо не е проблематично ако сакате да средиме работата. Ние масовно знаеме дека все повеќе имаме технолошки вишок во образованието наставници кои не можат да исполнат наставен фонд. Тоа што е проблемот тие наставници да земеме да ги редуцираме
паралелките да ги намалиме, за да можат сите да ги опат, да се опатат да работат. Имаме наставници кои идат по двете школи и държат часови, затоа што не може да го изпълнат фондът на часови. Тоа е една работа. Втората работа. Го спомнав се транспортот. А што не кошта да го зголемиме бројот на контроли во периодот кога баш учениците одат и се враќаат од школа? Значи, проблем кој се надминува. Технолошки, ние покажаме дека не можеме да спроведеме онлайн настава. Со овие ресурси што ги имаме моментално, не сме способни. За волја на вистината, што да правиме сега? 21 век, економски толку сме развиени, не можеме. Так. Но проблем покажа ни една друга работа. Дека не значи ако децата идат на онлайн настава, дека ќе ги контролираме и дека ќе ги заштитиме од контакт со вирусот. Затоа што кој гарантира дека децата денеска нема да искачат и да шетат за изнаселба ако не одат од школа? Так. И третата и четвртата работа што е најбитна. Ние мораме децата да ги научиме да бидат обществено одговорни. Мора да ги учи, да ги учиме децата да се справуваат со ситуации, мора да ги учиме децата да бидат одговорни и да стекнуваат навики и да стекнуваат дисциплина во однесувањето. Како ќе ги научиме ако ги држиме дома? Од тие причини мислам дека сето оваа фама што се дига со почетокот на школската година е само ветер во магла, посебно вчера што се истрча од сонг. Тие наставници, тие треба да се седнат убо да си кажат што ќе правиме со технолошкиот вишок на наставници, бидејќи секоја година се повеќе имаме. Така, да, зголемување на тој број. Ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Ете исто така директни пајте и совет и анализија која на вистина мислам дека ќе помогне да слушнеме ве што мисли следниот гледач, поведете. Добар ден. Да. Димна Скопје на телефон. Е, повелете, добро дојдовте. Искрен поздрав до вас. Благодарам. Нова тема, јас и предпадното имав дискусија, па сега рафално, нешто ќе повторам. Да, и видов дека имаше интерес предпладнево доста на оваа тема и особено еве и министерот Адеми сега најави. Сега дозволете ми рафално, значи да повторам нешто. Физичката активност на дечињата е и такако потребна. Прво за нивната психа. Наутро станува има обврска. Се среќава со дечиња, во училишниот двор ќе си поигра, настава прати, ќе се вратиме, разбирате, психата да. Е друга. Е, сега пак ќе потенцирам. Значи, за сето ова, прво, епидемиолозите треба да дадат мислење. Потоа, социолозите и психолозите, тоа се реферира на Министерството и те како се наоѓа заеднички јазик. Разбирате? Да. И уште нешто ќе докажам. Значи, многу е битно сега набрзо се ближи есен. Ноќта ќе биде многу поголема од ден. Не сваќате? И сега замислите они да не имаат оваа активност. Пак ќе ги фатне таква монотонија, за нивната возраст не го треба тоа. Толку за тие дечиња, а за средното е баш каму обе, добро рековте вие. Транспортот, замислете се од центар, се спотне дете во населба Драчо. Нели таму има средно училиште? Так. 50 минути ќе биде изложено во автобусот. Ме разбирате? Да. Добра ваша констатација. Значи, тој третман на школците треба да биде сосед. И не да се туку така паушално да се донесе и за нив некои превентивни мерки. И за на крај, служете што е добро. Честитки за ДИК. На заштедени пари, они не си даваат за право себе да се наградат. Да се здрави и живи. Е, ова е нашата демократија. Ова е нашата татковина. Пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Ете го и тој момент исто. Да, оние обврски, дневниот ред, навиките кои треба да се градат, особено кај најмалите, тие се профилираат тогаш за понатаму. Нели, како ќе се профилираат, такви ќе бидат. Неслучајно ете и во војска си има распоред рано наутро станување и слично, зошто ќе се праша човек, но токму затоа, за да се воспостават некои активности, некои реди така натаму. Како што велеше еден генерал, за мене е најважна една работа, а тоа се следните две работи. Ред, работа и дисциплина. Е да, токму ред, работа и дисциплина, и тоа е дел од неопходноста од она што е во прилог за физичко присуство на учениците. Но добро, наспроти заканата од COVID-19. Повелете, добар ден. Добар ден, Исо. Поздрав до вас, повелете, да. Благодарам и вам поздрав.
Ви благодарам. Настава во наредната година. Е. Ама преовладува некако една недела настава, една недела онлайн. Чекате ве луѓе. Па тој еден ден да е таму во контакт, исто му се фаќа. Јас друго сакам да предочам. И зборев и на други места, ама кој слуша, нека слуша. Аха. Прво, ова ми личи како на она познатата народна изрека пола риба, пола девојка. Так. Е, не може така. Mm-hmm. Кој сака риба, нека си стае, земе риба. Кој сака девојка, нека си најде девојка. Јасно. Ме разбираш? Да, да, то да. Значи, так. Што се однесува до децата и техничката опременост и интернетот, па ја не знам у Скопје дете што не ми оди со андроид во рака. Ме разбираш? Так. Друго е сега прво одделение, тие се како она градинка, тоа е друг малце, yes. Родителите ќе yes. се позанимаваат. Yes. Меѓутоа, сите овие се махери, кажав многу пати. Да, да, да. Према тоа, сите тие што имаат технички можности онлайн, таму кај што нема, ќе си одат тие професори, кои што половината од нив не знаат компјутер да фатат, mm-hmm. нека си одат таму во местата кај што нема овај интернет, и нека си предаваат таму на лице место, ме разбираш? Да, да. Не е вака пола таму, пола ваму. И се сврши работата. Mm-hmm. Прво, па онлайн, цел свет бе, факултет завршуваат онлайн. Нити го видел професорот, нити го чул. А так. Тоа е едукација и образование, па тоа е и преку домашното воспитание и комуникациите. Децата ќе се воспитаат како што треба. Што треба професорот да му дава предавање? Да не зборам за нив, зашто мене други ми предавале. Mm-hmm. Што биле поим и како предавачи, психолози и педагози. Сега да не кажам какви ќе се навредат. Благодарам. Молам ви, благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Во програма сте, повелете. Поздрав, почитал водител. Е, ви благодарам, повелете. Интересна тема. Јас се сложувам дека треба од први да се почне со настава. Но според моје размислување, јас вака би го организирал тоа, според едно моје видување. Mm-hmm. Децата што се во основно образование, од прво до шесто одделение да се преполуват паралелките и да биде наставата, бидејќи треба социализација на тие деца и да се запознаат што е тоа училиште и така натаму и така натаму. Так. Да биде половина од прво до шесто прва смена, половина втора смена, за да се држи таа социјална дистанца, за да се може да се одржи наставата како што треба. Mm-hmm. Mm-hmm. Поради големината на 7, 8, 9, зборувам во години, пубертети, така натаму, да не навлегуваме, сметам дека тие треба да држат онлайн настава, меѓутоа на секоја втора недела да има тест во училиште за оние две недели што го поминале материјалот. Mm-hmm. И соодветно да бидат оценувани дали на вистина се трудат да го совладаат материјалот на преку таа онлайн настава. Так. Так. За средното училиште, прва и втора година, една смена, трета и четврта година, друга смена, повторно разделени, mm-hmm. бидејќи таму е необходно да се има што е можно помалку онлайн настава, бидејќи се спремаат луѓето за да понатаму бидат кој сака да биде академски граѓанин и необходен е контактот со наставниците и таа настава практично што се одвива за да може да се објаснуваат и дообјаснуваат некои работи. Сметам дека доколку вака се од прилика на овој начин, доколку се направи посетата на наставата, мислам дека учениците нема да изгубат многу и мислам дека ќе може доволно да се стекнат со знаење. Јас ви благодарам на вниманието и посакон се на него. Ви благодарам и вам исто така, секој е добро. Да, а во исто време и да се постигне некако и компромис во смисла на ете, што е можно помал ризик од зараза, од ете, контагиозност со COVID-19. Добар ден, повелете. Добар ден, почитуван најубав колега. Аха, поздрав до вас, добре дојдовте. И најшармантен. А, благодарам, не знам, ако е светлото добро, може и да... Е, сега тортата. А, е, што е така, со тортата, да? Поздрав до исто најубавата Мартина, аха. Осабајле зборев, так. Ужинајте, да? Так. Значи, тортата е спремена и овцата е спремена, го поздравувам ете. Многу, тој, мислам, Иван се вика. Ке видиме кој ќе лапа. Верувам дека не слуша како што ете. Бев сигурен дека не слушате вчера кога тој спомна. Нема да да пропадне тортата, сигурен сум да дека. Баш ќе финал преш. Да. Е вака сега. Мене ме интереси. Добро, овие кажа све у реду, се слагам со секој.
Мене ми интересира за градинките и со дали ќе почнат, от ја Јована треба да иде во градинка. Да, да. Да, да, би требало и да. Тие да так. Но, ајде, бебе, кажете си што мислите, да не ви одземам од времето, па ќе искоментирам кратко. Да. Но ако сакате, може, да. Е, да, е, а што рече, еде, се слага младите од 10 до 13 години пушат и пијат. Mm-hmm. Тоа треба најмногу па внимание да се обрди службите. Так. Во школите и во автобусите и така натаму. Кој има паузи. Mm-hmm. Е, тоа. Так. Тоа сакам да го кажам. Јас секогаш сакам да има. Ви благодарам. Ви благодарам за јавувањето и поздравувам. Поздрав, благодарам. Поздрави до вас. Ете овие 2-30 секунди што останаа сосема кратко околу градинките и тие би требало да почнат протоколите и веќе одамна, мислам одамна, веќе отпорано се завршени за нив. Треба да почнат и некаде до 10 односно 15 јули, но еве се пролонгира, се одложи тоа, а предност односно приоритет ќе имаат оние родители, зборувам за државните градинки кои ќе достават потврда дека мора да идат на работа. Значи она што еве и го спомна еден од гледачите и подносно образованието дека всушност има можеби тука и релација и помеѓу обврските, родителите, дали станува збор за предшколски или еве школски деца. Така да во секој случај ете и тоа е дел од тие протоколи за да се минимизира ширењето на COVID-19. Сите пак оние кои еве се чудите и не ви е јасно што се спомнува торта и така натаму да не биде злоупотреба. Еве сте тука за друга тема, само еве информација, од тие вие сте сите дел од тоа, иако не сте го следеле. Тоа беше дел од ете заеднички согласни беа гледачот, со уште еден гледач околу тоа да се обложат по однос на ете, некоја тема која зборувавме и еве сега епилогот е дека гледачот треба да чести торта. Така да тоа е објаснување, тоа ние одиме со следниот гледач. Повелете, добар ден. Добар ден. Во програма сте, да, повелете. Вака, кога рече сега овој еден за школството. Mm-hmm. Дали ќе ја казни таа жена, што ја знам и јас како него, ага, што ги сопре сите ученици во Македонија да не одат на училиште, дали сега ќе следува казна за неа? Или нема да следува? Mm-hmm. Mm-hmm. Јас сега го прашувам и нека се јави Дурмиш пак и нека каже дали ќе ја казни или нема да ја казни. Mm-hmm. Ако ја казни, во ред. Зошто дечињата ни остана и на нас сите дома. Mm-hmm. Mm-hmm. Е, так. Сега, ако не ја казва, значи селективна правда. Mm-hmm. А знаеш ти и со што значи селективна? Јасно, јасно. Е, така. Кога ќе се јави друг пат и да зборува, нека ја казни и тоа добро да ја казни, да им дојде памет. А не да изигрува лавица како лав на ците. Па тоа веќе помина време. А за тоа онлайн. Едно време беше во Либанон, ги нападнаа, ги уништија. Така да сега ова се повторува овде кај нас. Ќе бидат толку напредни, ќе учат, ќе пребаруваат, ќе одговарат на професорите. Тоа е многу лесно преку онлайн да учи. Ама вака, кога наставникот ќе те учи тоа што рече еден, да го впие, значи да знае што ќе научи од неговата уста, што знае и тој, да го пренесе на другите, а не она онлайн. Не го гледам како робот на машина и само оставува прашај. Па тоа не е некоја игра. Значи, он на едно ќе пребарува, на другото ќе одговара. Так. Значи, сега е многу лесно. И тие дипломи не значат ништо. Ама кога ќе го ставиш на некој дребинг. Јасно, да, ви благодарам за јавувањето. Дефинитивно, и многу моменти се тука, и таа социализација. Тука пак клучен момент се оние основните училишта. Сета оваа кампања, откако почна COVID-19, гледате, со останете дома и така натаму, не само кај нас, на некој начин ги лиши од нормален развој, особено најмалите. Оти не е само училиштето, тоа остани дома е апсолутно лишување од контакт со врсниците и ако се излезе во паркче пред зграда било каде,
немаат најмалите контакт, се држи таа раздалечина. На 50-100 метри е друго дете и тој не смее да му приде. Нема допир, значи, нема социализација, нема контакт со врсник, а треба да се развива. А понатаму сега во училиште и слично. Така да има тука и многу моменти, апсолутно и по однос на квалитетот на учење и слично. Вие може и книга да му дадете на дете, сега е особено и интернет и слично, нека учи, нека чита. А ова има сепак друга димензија. Но наспроти, ова е пакете за каната по здравјето, и тоа не за поединец, туку колективно, повторно, да може да биде пак токму преку децата инфилтрирана во семејствата и кај возрастните, па да се одрази тоа и на постари, и на работоспособни, така натаму. Тоа е тај дилемата и она што Министерството за образование го бара како најидеално решение. Може ли компромис помеѓу едното и другото? Добар ден, повелете. Добар ден, господине водителу. Ве поздравувам, повелете, да. Од сега така кога испаѓа да објаснувате, помислете си веднаш и да не ме најде пак каба е тако многу објаснувам, ајде помалку нека е така. Ке се сетам така. Дека вие чекате и готово, ке престанам. Не, било кој кој чека некој, а некој објаснува па повторува, па повторува, так, тоа е веќе. Така. Така сега јас сам би изборил за ја би зборел. И што не ја би зборел? Јас ќе кажам некоја глупост како некој. Не би кажал, може би јас паметно, од кај да знам за кој како ќе испадне. Важно, ја би рекол дека имаше особенена тема хаос во образованието. Па реков, аби хаос во просвета, хаос во образование, хаос во полиција, во армија, во медицина, во здравство, во собрание, секаде е хаос, ја и во образованието. Е, затоа, тој хаос не се избегнува, ако сме ние хаотични. Ако сме ние хаотични, толку наопако настроени, толку глупо усмерени, ќе биде хаос и хаос и хаос и хаос, затоа, ја би рекол дека постојан хаос преовладува своевремено кај нас и не се менја, хаотични луѓе на власт доаѓаат, хаотични луѓе влади прават и тоа ќе ти полови пак така, додека не дојде до стварно човечки промени во Македонија и во Собрание и секаде, е тек тогаш може да се опери. Меѓутоа, ја би замолил, така е на тема, пошто се политика, ајде малку за исхрана. Па тие деца како се хранат? Так? Дали тие продукти што се увезуваат со толку ситни букви напишани декларации, дали е исправно? Дали тие продукти некој ги пакува, ги препакува? Па што ги запрашува за да трае таа храна? Па дали има комисија за испитување на овие храни што ги јадеме ние? Дали... Ете, да, истече времето ви благодарам за јавувањето, инаку на вистина интересно. Во оној дел од емисијата, било која да е очи во очи или во тек, во кој најмногу зборувам, по некое непишано правило, гледачот кој што туку заврши, некако чека на линија. И, еве, не знам како тоа се поклопува. Сега, апсолутно, сосема е јасно дека следниот кој чека не е тој гледач, па, еве, јас нема ни да зборувам. Веднаш го поканувам. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте, добар ден. Добар ден. Повелете. Во врска со образование, во јас отекува сакам да разговарам за тоа. Так. За каков квалитет на образование збориме? Mm-hmm. Нема сеја квалитет на образование. Mm-hmm. Дали е до програмата, дали е до наставникот, не знам. Денеска учат собирање и вадење со двоцифрени, mm-hmm. утре учат равенки, задутре учат математика, со троцифрени вадене, па множене. Ова не е квалитетно образование. Дете од четврто деление да не знае да раскажува, да не го научи наставникот. Да му даде тест природни науки и обшество, пола од прашањата не предадени. Uh-huh. За таков квалитет разговараме. А децата треба да си одат у школу. Так. А наставникот треба да ги сплоти, а не да ги раздели. Јас имам пример внуче што не го пустаа во ВЦ да ода другарчината. Mm-hmm. Наставничката вика нема такво нешто. На крај испадна такво нешто. Математика се учи така со онлайн. Она ни не одржа онлайн часови. Воопшто. Воопшто онлайн часови не ги еднушка само се праши како би оди и толку.
za kakav kvalitet. Mm-hmm. Dete treba raditi u školu, da izlaze od školu nasmejano, a ne rasplakano pred očite na roditelot da mu se dere. Така, така. Друг пак ја зборам повише, пошто ми измина времето. Така, да, секако. Ви благодарам и вам, повелете и во друга прилика. И, навистина, не е подеднакво ова кога зборуваме за квалитетот, но и дотолку повеќе онлайн наставата, каков квалитет треба да пружи. Мислам, ќе се согласите, абсолютно не е подеднакво дали станува збор за генерации, не е битно, од прво до осмо, девето, значи ова основно образование, средно или факултет. Ако погледнете, основно образование тука е задолжително, максималното присуство, и има и многу причини. Имате и целодневна настава, продолжен тој престој и така натаму. Но, оти има и многу дополнителни моменти, ги спомнавме и социализација и така натаму. Веќе во средно, гледате, е помалку, факултете веќе условно кампањски. Како одите погоре до оние магистерски, докторски и слично? Не се оди на настава. Ви имате периодични консултации, но седите дома или каде веќе правите истражување, некој и трудоци го подготувате дома. Значи и тука, може би, и верувам, ќе го има тоа предвид Бирото за развој на образованието, во односењето на тие протоколи, дека не е подеднакво онлайн настава за основно и, не знам, онлайн настава за факултет. Тоа што повторувам, мислам дека е апсолутно понеопходно од повеќе аспекти присуството на возраст во основното образование, отколку подоцна, факултети и слично, веќе можете и надалечина. Добар ден, повелете. Дали се слушате? Ало, добар ден, господине. Повелете, добар ден. Повелете, добре дојдовте. Дали сте добри да ја прашам? Одлично, ви благодарам и се радувам што ве слушам. Да. Сонце... Нема дош, нема град. Еве го, се разведрува, да видиме, белки на други полиња ќе ни се разведри. После лошото иде и доброто. Ете, така, да. Ајде, вака. Значи, вие со темава не прашувате дали треба да почне наставата во училиштата од 1. Септември. Јас со одма одговарам, так. Да. И так. Размислувам зошто и кажувам да. Ради тоа што децата ќе ни останат тупи и неписмени. И сега се поставува прашањето. Ако ги пуштиме на школу, треба да научат. Ако ги оставаме дома, ќе бидат тупи. Но во моментот викаме коронавирусот. Господине Мухич, јас сум еден од тие што бев на изборите во еден избирачки одбор. Денеска излезе на пресконференција ДИК и вика: ниту еден кластер не е појавен од тие избори. Што так. Тоа значи? Начинот на поставеноста на гласањето. Со маски, со пристапи, со дезинфекции и чудо. Истото, валда, ќе се направи во школото. Значи, таму имаме наставник, кој треба да му каже на децата, има обезбедување, има и ред работа. Значи, вие не прашувате дали треба да почне. И па викам да. И кажав и зошто. Но вие не прашувате што е со школството, со образованието. Па ние да кажуваме па што, па како. Значи, ние еднашка треба да се научиме. Имало сабајле тема. Каде? Имаше слободна тема на вашите 24 во 11 часа. Никаде ја не видов да се разговара за образованието. Така, да, ви благодарам за јавувањето. Да, имаме, всушност, класично прашање, ако сакате анкета, не е класична тема, оти тема не би требало да оди во прашална форма, но се едно, не е тоа битно, не ја ниту доживувајте како тема. Разговараме, односно, бараме одговор на прашањето кое не засега сите, ете, дури сметам и ако немаме деца. Паралелата е одлична со изборите што спомнавте, протоколите, колку беа почитувани и каков резултат од нив, за изборите се даде од нив. Со тоа назнака дека пак еве во случајот со образованието не станува збор само за посета на избирачко место, значи еднодневен ангажман, туку дека тоа постојано ќе треба да се одржува, да се применуваат тие протоколи на висината, на задачата да се биде. Добар ден, повелете. О, добар ден. Ве поздравувам во програма. Поздрав до вас, до студијето. Благодарам. Од Италија. А, одлично. Да.
да следиме секој пат таа тешкове добиваме. А сакам да се надоврзаме, иако не сме во родниот крај, пошто знаеме коронавирус не ни дозволи да се вратиме во родниот крај так, на одмор. Так. Много ми е жалари. Темите ви се прекрасни. Значи за школу треба да се оди во школу, моје мислење. Како е во Италија, еве, какви се вашите искуства? Па во Италија да ви кажам, еве, со брат ми и девојката бевме на одмор, слободно се движи, али пак со маски, се е отворено, се функционира како што треба, али се постуват мерките. Без маска не те пускат никаде. Во кафеичи, во ресторани, во било каде. Так. Али жал ми е за Македонија, за овој народ, жален. Што слушаме секој дневни новини од ваша телевизија или од други. Пошто струјата се покачува на место, например, во Италија, додека траеше пена вирусот, тука Италија нудеше помош. По 800 евра, друга рата, по 600 евра. А доле во Македонија, на место да се помогне на овој народ, жално, за струјата да се намали или да се стопира нешто ради коронавирусот, а они, овој народ, не знам до каде го носат, не знам, страшно. И кога ќе размислиме, ние во Франция, што сме, без разлика дали си во Швајцарија, Германе без разлика. Значи, кој ќе размислиме, нема што да се врати. Така да, ете, истече времето, ви благодарам и неве до слушање до првата наредна прилика. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете. Јас ја поздравам ова гледачка од Италија и ќе ви се благодарам во името на Република Македонија што ни го донесува вирусот, а помош не ни пуштија. Толку за тоа. Во врска со учениците, така е темата? Да, повелете. Да. Значи, јас сум секој ден во контакт кај на езеро, тука имаме на село, и ученици нон-стоп идат со шета, се движат и нон-стоп сум во комуникација со тие учениците. И знаете што велат? Чичко вика, ние подобро вика да одиме на училиште, вика, таму ќе имаме поголема контрола. А тоа што не се заштитува, вика, ни дома, ни на улица. А на улица не може никој да не контролира, а на школа, вика, има кој да не контролира. Аха. Значи, учениците подобро ќе бидат згрижени да одат, а се вида и со изборите дека може да се преземат мерки за да има заштита, и ќе бидат, значи, позаштитени. Так. А ги молам да се јавуваат кај вас и вие да ги замолите да се јавуваат родители, тие да кажат искуство, не се јавуваат секој ден и сите овие пензионери, истото секој ден и само тие знаат. Значи, ништо не знае за младите. Значи, помлади кои се јават ќе кажат за оваа тема за младите, не за сега се јавуваат, некои кажуваат што правиле, како правиле, ако без везна зборат таму. Значи, треба се јавите, ова сериозна работа, не е за играње, сега не чека школската година. Ги замолувам да не се јавуваат тие што немаат врска што зборат. Значи, ова е сериозна работа со децата. Значи, децата, викаат, ќе треба да одиме на училиште, викаат, таму ќе бидеме позгрижени, има одговорност, тоа што ќе не воспитува таму, викаат, и за малите, и за големите, и за сите таму. Има кој ќе води грижа, значи, тие се државни установи. А вака се пуштени на улица. Вика, се движиме секаде, вика, ние. А тој што се не носи маска, не може да носи никаде, вика. Не носи никаде, вика. А вака на школа е позагрижено. Ви благодарам што ме запознавате. Да, молам, ви благодарам и вам секако, еве, дека би имале подобар увид во, ете, и особено оваа тема, доколку, ете, биде вклученоста и на помладите поголема, би биле збогатените и со нивните искуства. И родители, но и помладите, секако не е основно училиште, но полнолетните, не е битно, ете, средно факултет и така натаму. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве поздравувам, повелете. Околу оваа тема имам чувство дека преовладува мислењето и фактот за социализацијата на децата. Меѓутоа, по мене, е најбитно да го одржиме физичкото здравје на децата. Особено до 2021, кога и добар дел од експертите на СЗО велат дека се очекува вакцина. Децата нема да ни останат нити глупави, нити неедуцирани, нити несоциализирани.
Што ќе се случи ако војсен има не јаки симптоми? Mm-hmm. Децата ќе останат со оштетени органи? Па кој кој тогаш ќе ни рече дека добро сме направиле што ги пуштивме во училиште? Што значи една година да се изгуби? Па се јас не искам да се споредувам со лоши примери, меѓутоа деца понавлјат. Па денес се бизнисмени ги гледаме и не сакам да ги омаловажам. Так. Понавлја од било кој причини. Не протежирам тоа, нека има некаков начин на едукација, на контакт. Меѓутоа да ги ставиме во услови, по училиште во кое немаше сапуни, училиштето во кое што се моите три внуци, мирисаат ходниците на мокраче. Mm-hmm. Не сум влега внатре, али за да мириса ходник, сапун mm-hmm. нема. Ние зборуваме за маска. Како ќе јаде ако не измирате? Па то нема да земе тоалетен течен сапун. За мене се тие основните екзистенционални, да имам здраво дете. Па нека е изгуби, нека е половична година, нека е успех од послаб. Тоа е моето мислење. Благодарам. Да, ви благодарам за јавувањето. Поздравувам. Добар ден, повелете. Добар ден, Исо. Поздрав до вас, повелете. Видете, децата на 1. септембар треба да ти седнат во клупите. Mm-hmm. Ако е проблем, 45 минути часо да трае, нека трае 25 минути. Што ќе продаде... И се оди во таа насока, 2-30 минути и така, добро, една од... Е, видете, што ќе предава професорот пола времето да го троши во предавање, mm-hmm. пола им дава домашна работа многу повеќе. Плус то, децата во овој момент тие контактираат, ако не се нашло, меѓу себе си контактираат, се посетуваат, кај го гледаме проблемот. Mm-hmm. Јас ги критикувам родителите на децата. Јас ги среќавам родители со деца. Маските под брада. Да, да. Да на вратот ги носат, па на големо дори одат и децава ги водат по нив. Mm-hmm. Значи, родителите се во проблем, не се децата во проблем. Так. Затоа што родителите го донесо вирусот. То компето во Дебар од Италија што дојде, то го донесе вирусот. И таа со ските што идеше навака, таа го донесе вирусот, децата не го донесо. И сега пак тие истите родители, ги среќавам по улица, но 80% не носат маски. И сега удрија на децата. Децата можат вирусот да го издржат. Не можат тие родителите кои имат некакви болести, што не можат со тој вирус да го издржат преку тие болести. Тука е проблемот. Проблемот е само во воспитањето на родителите. А децата треба 1. септембар да си почнат на школа. Mm-hmm. Нека бидат под маска, може 25 минути да издржи под маска, како ќе јадело. Па ќе си касни надвор, ќе си седи, кога ќе ги васпита децата дома, како се, да се однесува родител во школа, то тоа ќе на час маска, така ќе излези по настава си купи нешто, ќе си касни, па маската ќе стави. Така, да ви благодарам за јавувањето, поздрави до вас, добар ден, повелете за следниот гледач. Повелете. Ало? Во програма сте, ве слушам. Ало? Да, ве слушам, повелете. Тоест, ве слушам сите, да. Па треба децата да си одат на школа, зашто дома родителите одат на работа. Значи, ако не одат децата, mm-hmm. значи не треба никој да оди. Не треба ни на работа да се оди, не треба ни во општина да се оди. Значи, ќе се блокира цела држава таа. Mm-hmm. Значи, родителите, тие таму можат и тие да се заболят. Дали на работа, дали во општина, дали во социјално, кај што работат. Значи, треба да си одат децата на училиште со сите мерки таму. Ага. Тука докториче си имат, затоа доктори си имат професори, па ќе си застанат дежурни наставници по ходниците. Имам ли ние на времето коучевни дежурни наставници по ходниците, да не прават бевля децата, да не сите мерки да им се кажат. 2 метра, таму рацете, едно, друго, хигиена да се обават. Значи, како? Годинава не завршија. Сега нема да почнат и кога ќе завршат тие школу, никој пат. Uh-huh. Година може пак ќе имат. Друга година може да пак ќе имат. И шо се? Треба прво деление 4 години во прво да стои. Онлайн наставава шо е сад, имат сите компјутери. И шо ќе научат от тоа. Ќе му кажат, родителот тој ќе суфира само таму на наставникот. И ништо.
Мислам дека треба да се уводат на школа децата, затоа се и докторите, да се седнат докторите, да се седнат Министерството за обрана, да се направат една УБА програма, како треба, со тебе со сите заштитни мерки, да нема никој, не дай Боже, некој дете да се заболи. Затоа треба мерки так, да се се превземат таму, спрејови, хигиена на рацете, и маски, и треба да се течи. Јасно, да. Ви благодарам за јавувањето. Тоа беше почитувани нашето време за оваа емисија, но и воопшто за, оваа недела. Следната недела, верувам, ќе имаме доста информации на многу полиња и дека ќе бидат позитивни и по однос на протоколот за работата, односно почнувањето со настава и под кои услови на училиштата, но и на политички план околу тоа кој со кого, дали ќе има нешто конкретно од и тоа како час поскоро ни треба, а и по однос на ова со струјата, ако сакате, барем како еве неколку клучни нафрлив моменти, со оглед на тоа што регулаторна сега ја префрли топката директно на компаниите, да се изјаснат директно колку им значи профитот. Ако направат нови пресметки, може и да се коригира. Не е веќе сега дека не може, како што изјави регулаторна. Како и да е, гледате, имаме почиста ситуација. Значи, сепак нешто се прави. Оние кои го поставуваат прашањето зошто, како, што е смислата, што се постигнува, има некое движење и во која насока тоа ќе биде, ќе видиме од понеделник. До тогаш ви посакувам добро здравје и се што оди со него. Тоа е клучно, така да ќе биде тогаш и расположението на ниво. Срдечен поздрав!